Џафери, ова е тоа за што зборувам од почетокот на оваа седница. Значи, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ на 8 ноември 2019 година ви имаат поднесено закон. Не, не, ноември, 11, 8 11. Не мислам декември. 8 11 2019 ви имаат поднесено закон за престанување на важење на Законот за трговија на зелени пазари. Со еден член. Со овој закон престанува да важи Законот за трговија на зелени пазари од Службен весник на Република Македонија, број 11, 2018 и 27, 2019. Значи, закон поднесен од пратеници, поднесуван и минатата година, одбиен од ваша страна, на истото барање, на исти тие пазарџии, на истите закупци на пазари, на истите стопански комори. Лани го одбивте, оваа година чекате, законот го ставате на денешната седница. Во меѓувреме, денес ви стига закон по скратена постапка за истата работа и вие тој закон го ставате денеска на седница по скратена постапка, а убеден сум дека и на седницата по утврдувањето на дневниот ред, скратената постапка од владата ќе ја ставите пред законот од пратеници од собранието. Значи, господине Џафери, би ве замолил, би ги замолил и колегите пратеници, бидејќи се работи за истото законско решение, да го поддржат предлогот на пратениците. Затоа што, господине Џафери, ако тоа во не се случува во ова собрание, која е потребата за донесување на закони и предлагање и застапување од страна на пратениците во собранието? Тогаш да одржиме една координација со владата, ние како опозиција, да им кажеме кои закони сакаме да ги поднесеме, па по скратена постапка да ни ги вратат од другата страна. Господине Џафери, би ве замолил да не бидете нотар на владата. Вие сте пратеник од ова парламентарно собрание и би ве замолил малку да ги застапувате и правата на пратениците во собранието на Република Македонија. А колегите пратеници, бидејќи често зборуваме за дигнитетот на функцијата пратеник и за местото на пратениците во општеството во Република Македонија, еве ви шанса да дадете поддршка на нашиот предлог и да не го изгласаме денес овој предлог за скратена постапка, затоа што се работи за истото законско решение, различен е предлагачот. Дали го предложиле пратеници или дали го предложила владата. Со разлика, бидејќи пратениците ги го имаат предложено пред точно месец дена овој предлог. А скратената постапка од влада ни доаѓа денес во 10 часот, како што вели господинот Џафери. Ви благодарам.